Се враќаме назад да продолжиме таму каде што ви најавив кога застанавме, односно по интервјуто кое што ни беше дел од предизборните представувања на кандидатите на вонпарламентарните партии со своите кандидати за пратеници. Она како што ви споменав и на почетокот, а кое многумина би го окарактеризирале некако како кафеански муабети, епитети, своевидно несоодветно предизборно представување, доколку воопшто и тоа би се окарактеризирало како некое предизборно представување. И токму затоа во ова второ продолжение, бидејќи никако човек да најде време во изминативе емисии да разговара за начинот на тоа како се водат предизборните кампањи и кој е овој предизборен дискурс и маркетинг, во ова издание одлучивме да разговараме заедно со Лилјана Пецова Илиеска, Сдруженијето Импетус Скопје, кој пак на минатите избори го правеше ова истражување. На Лилјана и посакувам добре дојде. Лилјана, во програма сте, веќе имаме можност да ве следиме. И директно од Дојранчинам се вклучуваме во живо, Лилјана, затоа што пак коронавирусот не натера сите да го смениме начинот на работа и овие интервјуа ни станаа соодветни да ги водиме. Добре дојде. Добро ве најдов. Да, добар ден до сите ваши гледачи. Но да напоменам, информација за локација на јавување е сепак еден податок кој што не би сакала да го споделувам со целата јавност. Добро. Да, знам во тој дел многу често и затоа и ги читам вашите јавни објави кои што ги имате по социјалните мрежи кои се однесуваат на заштитата на личните податоци, така што ви благодарам во однос на таа забелешка. Лилјана, во однос на она што представува предизборен маркетинг, предизборно соочување токму кај кампањите на партиите, што е она што прво ви паѓа на памет кога некој ќе ве праша и ќе ви рече каква е кампањата кај вас таму во Македонија, некој странец ве прашува како изгледа кампањата сега во однос на изборите. Што би му рекле да речеме, како би го оцениле тоа во една реченица, а потоа ќе почнеме да завлегуваме во целото оценување? Па веќе јавноста ја квалификуваше како црна кампања, иако веројатно терминот црна не означува само колоритност, ами означува и една семантика на сето оно што се случуваше во изминатиот период. Ние имаме уште една недела до крај на кампања, односно помалку од недела до крај на кампања, и веројатно со сите заклучоци за целокупниот тек на кампањата би разговарале многу повеќе на крајот од сето тоа, но добро е да подсетиме во изминатиот период што се соочувавме. Поларизација, тешка, длабока поларизација на сите нивоа е начинот на кој што јас би ја опишала во изминатиот период, ако сакам да ја квалификувам помалку колоритно, ако сакате така. Кажете ми, кога разговаравме пред оваа емисија, но и генерално кога разговарав и со други луѓе кои што работат на истражување на предизборни кампањи, коментарот беше дека воопшто се прашува дали станува збор за нешто што може да се нарече според дефиниција како кампања. Затоа што овој пат ние на овие предизборни изразувања, на овие предизборни обраќања, најмалку она што слушаме е представување на партиските програми или оние работи за кои што би се залагале во услови на влез во собранието во следните 4 години, ако бидат 4 години. Да. Ова е многу нетипична кампања, односно нетипична содржински, барем во она што и самиот рече ние го очекувавме како такво, бидејќи парламентарните избори, парламентарната предизборна кампања е многу важна и суштинска за сите нас. Таму избираме представници на народот, кои што во наредниот мандат, еве и нека 4 години, ќе одлучуваат и ќе креваат два прста за сите нас во однос на сите политики, во однос на сите прашања за кои што не засегаат сите нас. Затоа требаше малку повеќе да слушнеме во однос на дебата, во однос на политики и во однос на ставови од она што го очекуваме како идеолошка програма на едните или на другите,
за тоа што планираат, во какви ставови заземаат и зашто ќе се борат во следниот период. Меѓутоа, имаше кампања и подкампања или субјективни делови од кампањата за кои што веќе и јавноста не сака да знае, односно реагира малку апатично во однос на сите тие изјави или во сите тие, да речем, бомби кои што беа изнесени во јавност. Тоа веќе не е кампања, туку е не е ниту забава, бидејќи ова веќе премногу долго трае. Народот е, веќе е досадено, да речем, избегнува да ги слуша или избегнува дури и да ги перцепира таквите изјави и содржината на таквите изјави. Ми се чини дека како никогаш досега не се случило по социјалните мрежи човек до толкав степен да забележува коментари од страна на корисниците на социјалните мрежи, изборувам и за Твитер и за Фейсбук, од аспект на тоа дека за прв пат оние кои што зборуваат, кои споделуваат, да речеме, партиски рамки на профилните слики, кои споделуваат програми или некакви случувања од страна на предизборието на партиите, да ги ставаат на сокриено за наредните 30 дена. Значи, досега никогаш не сум воочил луѓето да покажат јавно дека немаат интерес за предизборната кампања. Некако тоа ми е новитет овој период. Дали може би се чувствува народот изморен од се она што се случуваше со пандемијата, па и бидувањето дел од живеење со техничка влада долго време, или пак после 30 години на предизборни кампањи се наоѓаме во ситуација каде што народот почнува да го преиспитува пристапот на политичките партии во однос кон граѓаните? Така, изморени сме буквално од се тоа што се случува и мислам дека на почетокот требаше да дефинираме за кој период на кампања зборуваме. Зборуваме за последниве две недели, зборуваме за последните два месеца, зборуваме за последните 6 месеци, зборуваме мислам дека да, мислам дека не сум баш сигурен. Зборуваме за кампања кога се формираше техничка влада, во време од првите месец дена од техничка влада. Многу се различни и реакциите и активностите, а социјалните медиуми во особено во ситуација на корона и пандемија се покажа како лакмус хартија за се оно што буквално анкетите на јавното мислење требаше да ни го покажат во овој период. Незаинтересираноста е можеби резултат на преголемиот наплив на изјави и содржина која што не е од интерес за општата јавност. Што се случува? Во периодов, особено во изминатиот, еве пократок период од оваа кампања, поларизација на општеството е нешто што се случува како чин, како процес, особено во предизборие. И тоа го има секаде, не е само кај нас. Поларизација на општеството по различни ставови, по различни идеолошки гледишта, програми и всушност тоа е и партијата, тоа е партискиот систем. Разлика во идеолошки програми и ставови во однос на решавање на политики и разни општествени проблеми. И тоа е во ред. Тоа е сосема во ред. Меѓутоа, поларизацијата отиде до тому што тоа многу влијаеше и влијае се уште во однос на решавање на суштествени прашања. А тоа се особено еве во последниот период. Здравството, јавното здравје на секој еден од нас. Така што нема тука дилема. Или се справуваат која и да е политичка партија со тоа, или не се справуваат со тоа. Меѓутоа, злоупотребата на таквите ситуации, видовме што се случуваше во изминатиот период, кој како реагираше, кој како и не реагираше, зошто реагираше или зошто не реагираше. Јавноста не е слепа, јас здраво поверувам дека општата јавност, особено, значи, зборувам и за луѓето кои што не се во политичкиот живот, сепак се длабоко информирани и знаат точно што се случуваше. Кампањата се одвива на неколку нивоа. Оваа кампања, зборуваме сега за последниот период, е различна од сите други и по форма и по содржина многу повеќе. По содржина, особено во делот на поларизацијата, се навлезе поларизација до
сите можни пори, буквално до национализам или глобализам, до рурално или рурално или урбано живење. Знаете, имавме по социјалните мрежи провинцијалци, непровинцијалци, имавме луѓе кои што се од Скопје и така натаму или не се од Скопје, имавме луѓе кои што се од елита или не елитизам. Меѓутоа, немавме поделба или поларизација во елитизмот. Елитата си остана таа, поларизацијата се двофакторска или двонасочна, се симна на многу пониски слоеви. И самата кампања, бидејќи нема големен или зголемен обем на соочување со јавност, со митинзи, големи митинзи и така натаму, форматот е поинаков. Форматот е многу повеќе зафаќа на социјалните мрежи и преку социјалните мрежи се пуштат нели рекламни спотови, кои што пак се исто така дел од комуникација со јавноста. Се очекуваше дека веројатно оваа предизборна кампања, во освен во очекувањата да биде исклучително валкана, дека ќе биде пренесена веројатно најмногу на социјалните мрежи, баш поради пандемијата од COVID-19, но тоа некако не се исполни до оние очекувања до кои што сите размислувавме. Многумина очекуваа, еве ќе се вклучам и јас меѓу нив, дека може би митинзи класични во форма на средби со граѓани на улица или на отворен простор не би се случувале, затоа што постои можноста од зараза со коронавирусот. Но тоа баш и не е така, тоа се случува. Се гледаат и фотографии и видеа, некои со почитување на одредена физичка оддалеченост, раздвоеност, некои без таа раздвоеност помеѓу луѓето. Но никој во оваа кампања од политичките партии меѓу себе не се обвинува ниту пак зборува за тоа како се одвива нивната кампања во поглед на почитување на мерките за коронавирусот. Некако сите, дури и оние најтешки политички противници меѓу себе, некако сите го избегнуваат тој дел, може би затоа што таа вода е немирна за сите. Тоа е договорна или договорена констатација дека избори мора да има и да се спроведат. Парламентарните, пак ја повторам, се едни од најважните избори за сите нас, како општество, бидејќи тоа е мандат кој што има овозможува на партиите влез во едно нели собрание кое што има законодавна власт. Борбата е борба за мандат и борба за што поголем број на пратеници. Затоа е кампањата таква каква што е. Јас не би ја нарекла црна и до толку црна кампања, би ја нарекла многу, повеќе би ја нарекла заднинска кампања. Зошто? Затоа што имаат одредена комуникацијска цел и комуникацијски пореки позади сето тоа. Јас би сакала ова да го издебатираме заедно со некои комуниколози, како тие го гледаат, но од јазичен аспект, од семантички аспект, хаштагот е една затскриена семантика или мета јазик кој што нели го одбираат сите партии различно, кој што треба да укаже на тоа што и како и на кој начин ќе се искомуницира. Едните имаат хаштаг можеме. Тоа е не знам, е прво лице множина. Добро. Ние, во тоа ние и тоа обраќање кон ние нема нели смисол доколку не постои тие. Так. Или вие и така натаму, што од една страна покажува сегрегација од страна на публиката и покажува две страни, односно ние наспрема вие, и е потик да се одбере страна, но од друга страна сепак е некоја идејност зад која може да се посочи дека или заедно можеме, бидејќи имаше и таков хаштаг заедно, так. Кој што може заедно да се искомбинира, како така. Другите имаат хаштаг одбери обнова или како беше не подклекнувај Македонија, што е заповеден начин едното, а другото е вокативна форма. И мислам дека хаштагот или типот на хаштагот е точно одбран за да се повика гласачкото тело. Не да се таргетираат недоречените, недоразбраните и
неодлучните или они кои што нели се ни ваму ни таму, туку се конкретно специфицирани хаштаг пораки кон членството. Мислите дека станува збор овде веќе за пребројување на тоа кој колку гласови има изгубено од последните избори кои не беа така одамна беа лани, па предходните избори, туку практично сега да се види до каде е нивната политичка моќ, затоа што некако ми се чини дека ние на секој избори го правиме истото. Па не го правиме на сите избори истото, ние во рокот не помалку од 2 години веќе имаме неколку пати гласање, значи помалку од 2 години имавме референдум, така? Да. Што значи веќе на помалку од 2 години ние излегуваме на гласање. И тоа е многу долго и многу трае и многу стресно да сте вие, за тоа претходно спомнав, дајте да се договориме колку време ни трае кампања всушност. И за кој период од кампања збориме? Мислам, ова веќе, нели, предолго трае. Пребројувањето настанува во првиот миг кога настанува поларизација во обштествена смисла, во било кое. Дали станува збор за јазикот, дали станува збор за името, дали станува збор за... Затоа вие имате уште од старт едните исти поларизирани теми за дискусија. Преспа, преспанскиот договор, јазикот, идентитетот, што беа други, подсетете ме. Договорот за добрососедство со Бугарија. Така, етничките албанци, кој што добива, како добива, дали губиме, не губиме. Значи, тие се тие прашања по однос на кои воглавно нашето општество се поларизира. И тоа ќе речам до таа мера, и ќе бидам смела или храбра, да речам дека до толку се поларизира, да тоа се веќе не екстремни, екстремистички пораки. Так. Пораки кои што водат кон екстремизам во државата. Затоа е многу суштински и суштествено да разговараме таквите поделби, таквата поларизација по однос на важни теми, кои што се, да речам, политики на државата, недвојбено не треба веќе да се користат од страна на партиите за поларизација. Првиот процес или првото пребројување на членството, односно пребројување на гласовите, ако сакате, се во однос на тие идеолошки матрици или ставови по однос на ваквите прашања. Тука се пребројуваме. Потоа се пребројуваме, несомнено и не ги спомнувам веќе пребројувањата по лайкови или коментари или споделувања на на социјалните мрежи. Така, еве, гледаме дали споделуваме постови, дали споделуваме лайкови или коментари, дали коментираме или некого критикуваме. Меѓутоа, изгубена е смислата за критика, ако се критикува, не значи дека се критикува за злонамерно. Се критикува како да се подобри нешто во наредниот период, но тоа сега веќе не се препознава, мислам, во овој период, особено во неколку дена пред нели, затворање на оваа кампања. Така што, да, и да завршам со третиот хаштаг. Третиот хаштаг е ПСЕЈО или ПСЕЈО, зошто не, така? Да, зошто не. Е, тука е многу интересно, затоа што ова е реторичко прашање, во, нели, како јазична, ако сакаме, синтагма. Зошто не, мене ми фали, зошто да. Меѓутоа, зошто не е производ на некоја дебата, на некои дискусии кои што, барем мене така имплицитно ми доаѓа, дека се завршени или дека постојат, па сега веќе даваме контраргументација зошто не. Тука постои една елипса во тој хаштаг, во кој што мислам дека допрва треба да има уште повеќе дискусија. И меѓутоа е многу добро осмислен. Сакав еве да го нотирам и позитивниот контекст на сето тоа. И да речам дека во хаштагот, да, од една страна семантички се повикува главно членството да се гласа, заповедна форма, вокативна форма, одбери ова, не одбирај тоа, направи ова, Македонијо, тоа е се нели вокативна форма, нешто се повикува. И оно што ќе кажам е дека како да си комуницираат меѓу себе кампањите во одреден сегмент,
Јас барем така тоа го гледам, може би и не е така, ама еве убаво за да се дискутира. Ако едните се фокусираат кон лицето на кампањата, другите го дефокусираат значењето на, нели, она што едните се обидуваат да го оцрнат, и го дефокусираат, ја дефокусираат јавноста во промоција на други двајца кои што ја водат кампањата. Ако ме разбирате. Да, во тој дел малце е интересно, бидејќи има една разлика. Значи, овие кои што, иако сметам дека е несоодветно, но се уште немам најдено веројатно најсоодветен израз на големите партии, односно големите коалиции или оние кои ја воделе државата во изминатите 30 години, наспроти оние кои што представуваат вон парламентарни партии, самостојни здружувања, коалиции и така натаму, од вкупно 15 на гласачките ливчиња, различни во секоја изборна единица, 11 се такви, некако забележувате дека кај титаните борбата е кој кого ќе оцрни повеќе и како во нивната содржина на политичките рекламни спотови, особено кај опозицијата, се гледа постојано оцрнување на власта. Кај власта исто имате одреден дел каде што постојано се оцрнува опозицијата, но има и она фалење на што ние направивме, што планираме да направиме. Но никако до израз од овој клинч на титаните не можат да дојдат идеите на малите партии кои, за разлика од порано, овде веќе имаме конкретни идеолошки насоки на секоја засебно. Еве, јас, бидејќи ги водам интервјуата со вон парламентарните партии, можам слободно да кажам дека овде има буквално едноидеолошки кандидати кои влегуваат затоа што сакаат да истуркаат правда за една работа, па потоа ќе се грижат за другото. Например, имате кандидатка за извршителите, имате кандидат за работниците за правата, имате кандидат за ромите, имате кандидати за Државниот архив на Република Македонија. Значи, генерално, едноидеолошки, што до сега не било случај, а тие не излегуваат на површина. Ми е страв дека, затоа што се мали риби кои пливаат сами и не пливаат во јато со големите, ќе настрадаат. Не има место за малите партии овде. Затоа велам, поларизацијата е многу важна на почеток, како ќе се направи. Поларизацијата е таа која што и титаните треба да ги одвои, да ги сегрегира, што се разликуваме ние од нив, или што ги разликува другите од нас. Таа е таа поларизација. Ми пак ќе се навратам и ќе речем дека дискурсот и не е така различен помеѓу двете големи партии, ако сакате, во одредени политики. Ние не ги дискутираме политиките, ние го дискутираме дискурсот, оно што е кажано, како е кажано и зошто е кажано. Така, јасно, зошто да. Зошто е кажано и зошто позицијата во овој сегмент промовира, многу логично, тоа би го правила секоја позиција во моментот, во било која држава во светот, затоа што додека е на власт, има можност да промовира, има можност да каже што направила во изминатите 2, 3, 4 години, колку и да е, зависно нели како оди процесот на избори. Но знаете што е интересно? Значи, позицијата е многу логично за сега себе си да се промовира, а опозицијата да е таа која што, да речем, плука, ако сакате, по позицијата на власт. Но тие две големи македонски партии мора да се сегрегираат и да се поларизираат во одреден период, за да може членството да не им избега и гласачкото тело да го гарантираат, односно таа бројка да се гарантира за време на избори. Затоа е сегрегацијата и поларизацијата толку голема, бидејќи секој си го познава своето членство и секој знае своето членство на што може да кликне и на што може да го осигура гласот на своите сопартијци. Тоа е едната страна. Меѓутоа, не постојат кај нас, еве, знаеме нели за кои партии се зборува, кај нас има двопартијски систем. Или е едното, или другото. И за жал, тоа е пак етничкиот елемент присутен, по кој што, по чиј основ ние се
делиме во однос на на владеењето на партискиот систем во државата. Во однос на... Ако сакате да мониторирате или ако сакате да анализирате политики, особено во изборните манифесто или во изборните оние книги, буквално, кои што ги делат, не верувам дека некој освен навистина заинтересирани седнал и прочитал што се има внатре. Јас верувам дека во одредени ситуации вие ќе дојдете до во одредени делови вие ќе дојдете до ситуација дека и се поклопуваат одредени политики. Политиката и целта во значенска смисла, во семантичка смисла, сите одиме напред. Но што е она што не сегрегира и што е она што врши поларизација, што ќе го обезбеди гласот на крајот од денот? Кампањата е таква каква што е, за жал, заради тоа што на тој начин политичката елита или оние кои што се организатори на политичка кампања, на тој начин го гледаат своето гласачко тело. Јас не верувам дека големи партии би направиле кампања која што не ги рефлектира и не ги одразува потребите, гласот на гласачкото тело. И ако е тоа така, ние нема зошто да ги обвинуваме партиите зошто е вака кампањата или зошто е хаштагот на овој начин или зошто вака се обраќаат. Тоа е затоа што треба да го обезбеди гласачкото тело. Треба да го обезбеди гласот кој што изминативе 2, 3, 5, 15 години на власт, ако сакате, мора или се држал до тие принципи и до тие етнонационалистички идеологии кои што му го обезбедиле гласот сиве овие години. Но што се случува? Дом имаше една интересна... Тоа секако ќе ве прашува во однос на нив, бидејќи тие единствено одскокнаја, гледајќи од аспект на граѓаните како реагираа на социјалните мрежи. И што се случи? Видео кое има повеќе од 240.000 прегледаност на социјални мрежи за само 3-4 дена, што е фасцинантна бројка, веројатно, за секој кој води предизборна кампања. Што значи тоа за сите нас? Каде сгрешиле политичките партии во креирање на кампањите? Односно, нивните PR агенции сгрешиле, бидејќи, и тоа ми е многу драго, бидејќи таквиот преглед на таквото видео може би не значи обезбедување на гласови, но секако значи дека јавноста многу добро препознава што значи кампања заради сегрегација, кампања заради оцрнување, не црна кампања, оцрнување на другиот, за да можам да го обезбедам својот глас, односно гласот за себе и за мојата партија. Кога зборуваме на оваа тема, се извинувам, Лилјана, што ве прекинувам во овој дел, исто сакам да напоменам дека јас бев, например, не толку изненаден, но бев позитивно, може би, одреагирав на фактот што голем дел од моите пријатели или луѓе со кои што комуницирам на социјалните мрежи, се дел, да речеме, од секој од секоја партија, па дури се и дел од Сдруженија на тврдокорни, оние кои што се екстремно десно насочени, го споделија ова видео како позитивен пример за политичка кампања кој допира до луѓето, а притоа многу скромно некако на крајот себе си се представува како партија од тие 8 минути, велејки дека дури и должината на видеото не им пречало. До толку ли сме гладни за нешто ново, за нешто едноставно, може би? Да, веројатно сме гладни, но мислам дека не само што сме гладни, ама сме и доволно свесни. Многу ме радува. Таа бројка што е спомнала од 200 и нешто илјади, така? Да. Многу ме радува од аспект на тоа дека ми е доволен индикатор. Дека јавноста знае што е добро, а што е лошо. Без разлика на сите партиски, нема да речам политички, партиски препукување и партиски оцрнување. Од друга страна, допира до тема, самото видео, содржински, допира до тема која што ги таргетира сите. Не ги таргетира само етнички овие или оние, не ги таргетира дали се припадници од... Не поларизира едноставно. Содржината не поларизира, ами сдружува. Да.
А ние не сме имале таков дискурс на здружување. Ние сме имале досега или еве имаме од една страна здружување, но во рамки на партиското, на гласачкото тело. Да, има обраќање, особено партијата на власт, позицијата, се обраќа кон, нели, можеме, ЕУ политики, нешто што, да, и тоа не за сега сите нас, тоа е тема, факт. Меѓутоа, ние ЕУ не ја видовме се уште внатре и не можеме да сватиме што значи ЕУ надвор. Така. Во однос на пораките, имаше еден дел кој што исто така ме интригира, го спомена на почетокот многу кратко, а тоа што е задкулисната кампања се води со фрлањето на, мислам, условно речено, сега ќе се изразам со тој народски жаргон, веројатно, на фрлањето на аудиобомбите, кои некако стана толка во секојдневие, што сега да седнам да ги разлистам на YouTube сите овие објави, снимките немаат дури ни задоволителна бројка на трачарски проценти на преслушаност. Значи, веќе дури мислам дека ни самите ботови по интернет не седат толку да ги преслушуваат, бидејќи веројатно со падот на СЈО, силината на овие аудио материјали некако пропадна во изминатите години. А тоа се уште се употребува како политички дискурс во оваа кампања. Ако сакате, не имавме и закон за приватност кој што произлегуваше од материјалите. Тоа па веќе настрана, тоа не е ни за моја. Содржината на материјалите од овие бомби кои што никогаш не заживе, никогаш не доби своја виделина, а текпа се е како институција, разочарување, тоа е огромно, секако. Апатија е, веројатно, резигнација многу повеќе на содржината, бидејќи нема смисла, нема значење за мене како граѓанин тоа што се објавува, а и не можам како граѓанин еве да потврдам, да одговорам дали е сечено, дали е монтирано, дали е лепено, а и на крајот од денот па и да е и да не е. Што тоа мене ми носи, што тоа мене ми значи? Така. Значи, парламентарните избори, ме чуди нивната употреба. Се пак ја повторам, едни од најважните. Председателските ги имавме лани. Председателските покажаа исто така разлики во формат и во содржина и во изборна програма, односно во програма на кандидатот за председателот. И дискурсот беше различен, дури и варијации на дискурсот имавме, односно градација на дискурсот на кандидатите. Како почна, да. До каде некаде на средина се држеа, па потоа како засилено веќе употребува, нели, каква лексика, ако сакат. Така, така. А овде веќе не зборуваме ни за содржина, ни за семантика, лексиката е и говор на омраза, но и говор полн со омраза. Јас на почетокот се обидов да, нели, дури на Facebook веќе избегнувам тотално да коментирам, бидејќи тотално ми е јасно зошто се одредени изјави и дали некои изјави треба да ги земам здраво за готово. Тука е проблемот. Довербата и недовербата во партиските изјави за политики и за ставови кои што гледаме дека се менуваат зависно од контекстот и зависно од ситуацијата во која што ќе се најде делот елитата, ако сакате. Да, затоа и ги споменав овие работи, бидејќи некако партиите се обидуваат, добро, да не велам сега директно партиите, одредени задкулисни структури се обидуваат да ги користат веројатно овие аудио материјали во полза на предизборна кампања, но веројатно безуспешно. Мислам дека дури само ние медиумите ги следиме затоа што ни е обврска за тоа да следиме со оглед на тоа што рамномерно се обидуваме да ги представиме сите такви материјали кои пак би биле допрен глас до јавното обвинителство, веројатно. Во контекст на ова, за разлика од порано, кога се обрнуваше многу внимание
на политичките обраќања, на политичките говори. Например, тоа е случај генерално секогаш кај председателските избори, затоа што таму имате конкретни кандидати на кои можете да им посветите целосно едно внимание, овде е малку тешко, но да. На лидерите на партиите, исто така и на носителите на оние клучни кандидатски листи во клучните изборни единици, како што е Четворката или Кецот, вовде во оваа кампања тоа некако не е баш застапено. И тука би сакал пред да продолжиме со разговор, Лилјана, доколку дозволиш, да го погледнеме прилогот на колешката Тушица Мргја во продолжение, така и ќе направиме една кратка пауза од 3 минути, кој се однесува токму на клинчот помеѓу поранешните, па се уште се во техничката влада, коалициски партнери на СДСМ и на ДУИ, но особено помеѓу Зоран Заев и Али Ахмети и на сето тоа Христијан Мицковски во однос на нивниот начин на комуникација изминатиот период, па се враќаме во студиот. Ајде. Како што Македонија се приближува до денот Д, така реториката и пораките кои што си ги праќаат политичарите се заоструваат и преминуваат на лични прозивки и под политичкото ниво. Вербални стрели, периодов особено на релација меѓу се уште актуелните коалициски партнери кои ги делат фотелите на Илинденска број 2, Зоран Заев и Али Ахмети. Првиот човек на ДУИ во интервју за Сири Тева го квалификува тврдењето на првиот социјалдемократ дека ДУИ ке седи во опозицијските столчиња во собранието како производ на, како што рече, алкохол, алудирајќи, како што велат од ДУИ, на изјавата од пред неколку дена во која Заев се извини на шарените револуционери за недоличниот речник, правдајќи го со грешки по двојчасовно седење во кафеана. Заев ќе испие 2-3 чаши ракија пред митинг, па после се кае што зборува. Едно зборува на митинзи, друго зборува пред мене на состанок. За разлика од Заев, јас не сум од оние кои едно зборуваат предпладне, а друго попладне. Заев не му остана должен. Вузиева за телевизија 21 му порача дека Ахмети комплетно ја промашил прогнозата. Ако некој не пи алкогол, Зоран Заев е тоа погоди работата. Човекот промашил комплет. Значи, Зоран Заев може со македонско вино, со домашна ракија да наздрави, ама под действо на алкогол. Не сум бил никогаш пијан во живота. За политичките аналитичари оваа војна има една цел – битка за албанските гласови. Ова препокување меѓу двете политички партии, кои и официјално се заеднички во иста владина коалиција, мислам дека е војна, политичка битка, од која придобиваат и двете, кај нивните, условно кажено, гласачи. И двете партии ги таргетираат гласачите кои се водат и гласаат според нивните емоција, не според платформи и програми. Ова е само кулминација на престрелките на релација Заев-Ахмети обратно. Меѓу последните пред два дена, кои беа на тема кој се плаши од Груевски, Заев од Чаир порача дека Ахмети, како што рече, се вртел како маче околу Груевски. Од речица пак му вратија со негово интервју од 2015-тата за Капитал, каде Заев се повикува на бомбите и вели дека Ахмети не е зависен од ништо од Груевски. Досегашните коалициски партнери кампањата почна со тоа што поранешниот премиер на Ахмети неколку пати му порача да се подготвува за опозиција, бидејќи тоа, како што рече, здраво и за државата и за него. Ахмети му врати дека тој го направил Заев премиер и дека во 2016-тата друго зборувале во СДСМ. Назад се вративме во живо, се уште сме на линија заедно со нашата гостинка Лилјана Пецова Илиеска од Сдруженијето Импетус Скопје. Лиле, коментар на ова што го слушна од колешката Душица Мргја? Те видов дека имаш реакции повремени на одредени моменти? Да, поздрав до колегата Еве Джелад Незири, убаво кажа. Гласачкото тело гласа по емоција, а не по програми и политики. Мислам дека како јавност, како критичка јавност, тука потврлуваме во делот на анализа на политиките во различни области. Не мора да разграничиме што е партиско, а што е политичко. Прво, тие термини ги мешаме, нели, во нашата, во реторичка смисла. Во однос на политики и ставови, дали се работи за образование, дали се работи за труд и социјала, за здравство и така натаму, кој и како ги води политиките, кој и на каков начин се грижи за јавното здравје, за образованието, за културата,
за социјалата во државата, за економијата, финансиите и така натаму, или за безбедноста. И на тој начин треба да ги оценуваме, односно да гласаме на изборите. Кога ќе биде тоа и дали ќе биде во догледно време, јас се надавам и мислам дека баш во таа насока кажав дека сум позитивно изненадена и таа бројка од 200.000 гледаност на тоа видео на дом дава зрак надеж дека ние знаеме да препознаеме што е добро и знаеме да препознаеме теми од општ интерес и доста веќе се бавиме со теми кои што едноставно не сегрегираат и не поларизираат заради партиски војни. Душица убаво ги сегментира одредени делови дека се вербални стрели, меѓутоа тие се стрели не насочени кон противникот, ами се таргетирани кон одредена целна група. Ако се работи за името, се работи за оние националисти или длабоки патриоти, тешки патриоти и така натаму. Ако се работи за LGBT прашања, ако сакате, ако се работи за абортус, правата на жената, семено насилство, фемициди и така натаму, значи сите тие прашања поднос на кои може во општеството да се поларизираме и да се одвоиме за да се преброиме, за да се изгласаме и да се гарантира онаа бројка која што ја посакуваат партиите. За крај имаме, Лилја, уште отприлика две минути за да завршиме. Мене овој муабет, затоа и го издвоив прилогот на колешката Душица Мргја, овој муабет помеѓу Ахмети и Заев, иако во сосема различен контекст, не толку до контекстот, туку во структурата, едното ме подсетува на интервјуто помеѓу Љупчо Георгиевски на времето и Бранко Црвенковски, каде еден содруг се обвинуваа дека едниот е алкохоличар, другиот наркоман, и во однос на тоа, повторно ние, еве 20 години подосна, зборуваме за тоа кој пиел чашка ракија во кафеана и кој на кого му враќа со муабетот дека ја промашил темата. И убаво ми се допадна тоа што кажа дека може би имаме некаков зрак надеж дека граѓаните би почнале да препознаваат едни поинакви пристапи во кампањата, да се надеваме дека ќе имаме доволно време политичките партии да согледаат, ќе имаат доволно време за да немаме предвремени за година две, веќе човек ќе почне да чука во дрво за овие работи, да можат да разгледаат нови пристапи. Дали политичките партии, според твоите наблюдувања, тоа е кратко само за крај, имаат капацитети да согледаат и да направат еден поинаков пристап на толку многу поларизирано општество како македонското? За сега не, мислам дека им беше прекраток периодот за подготовка на избори, затоа отидоа на најсигурната варијанта, а тоа е длабока поларизација за обезбедување на членството на како гласачко тело. Затоа се вакви какви што се, иако пак ќе речам, не е ова веројатно најцрната точка на која што можеме да да коментираме. Ова се само некои извадоци и ајде да цитирам Душица, вербални стрели кои што треба да удрат тук таму. Мислам дека длабоко ќе се освестат после споделувањето на видеото од дом. Малите партии не верувам дека ќе имаат нешто многу шанса сега. Меѓутоа, ајде да видиме. Дај Боже да се изненадиме, исто како што се изненадија многумина во Хрватска. Така? Така. Да, тука имавме муабет, но не сакав да завлегувам затоа што не ми беше многу јасно до каде ќе отидеме со хаштагот Можемо на Хрватската зелена опција, но тоа ќе го оставиме за друга прилика. Лилјана, ајде после зборите. Така, да. Веројатно и ќе имаме за што да разговараме, бидејќи јас некако стравувам дека највалканото се уште не е извадено на површина и дека не очекува викендов, но се надевам дека нема да се остварат таквите проекции пред почетокот на гласањето в понеделник. Јас само еден повик, ако... Ајде, слободно, да. Медиумите да се останат професионални во однос на презентација на политичките, на партиските субјекти и бидејќи се многу важни во однос на примање и пренесување на информациите и пораките кои што ги пренесуваат, односно ги даваат самите политички субјекти.
Ти благодарам многу, Лилјана, за издвоеното време, за тоа што беше дел од ова отворено студио. Ти посакувам пријатна вечер веќе и се гледаме во некоја следна прилика. Благодарам и на вас. Благодарам. Поздрав. Поздрав. Почитувани гледачи, да, еве, од режија колегите ме поправија дека тогаш не стануваше збор дека едниот е алкохоличар, другиот наркоман, туку беше едниот алкохоличар и наркоман, а другиот луд. Но во секој случај ние повторно разговараме за истите приказни, само во една сосема нова, поинаква хартиена обвивка. Она што може да го кажам за крај, веројатно ќе треба да исчекаме да заврши целиот овој процес на предизборна кампања и за прв пат да се соочиме со гласање во работни денови, каде и траењето на гласањето на деновите е сосема поинакво токму поради пандемијата, изместувањето на деновите и слично. Телевизија 24 останува да го следи целиот овој процес, како и дополнително представување на вонопарламентарните партии. Како што ви кажав, ни остануваат уште три интервјуа, а тоа се закажани за оваа недела. Одрежија ми велат толку, крај. Благодарам за вниманието, ве поздравувам и посакувам пријатна вечер.